За учебната 2024-2025 година во Средното общинско училище Ѓурче Петров има место за 322 ученици во 10 паралелки, кои што ќе бидат распределени во 5 струки со 9 образовни профили. Во здравствената струка ќе запишеме 136 ученици во 4 паралелки, од кои 2 паралелки медицинска сестра, 1 паралелка фармацевски техничар и 1 паралелка физиотерапевски техничар. Во текстилно-кожарската струка има место за 25 ученици, тоа е дуална паралелка со 4-годишно образование. Во струката лични услуги имаме 2 профили, од кои едниот техничар за козметичка нега и убавина, застапен со 1 паралелка, 4-годишно образование, и другиот фризер, исто така 1 паралелка со 3-годишно образование. Во шумарско дрвопреработувачката струка ќе запишеме 34 ученици во 1 паралелка во профилот техничар за обработка на дрво, додека во геолошко-рударска и металуршка струка се распишани 2 паралелки, од кои едната е со 4-годишно образование, тоа е геолошко-рударски техничар и ова е дуална паралелка, и со 3-годишно образование раковач со рударски машини.